Дипфейк е измамничка практика на користене напредни технологии за аудиовизуална манипулация и фалсификуване на съдържината, чисто и с употреба на машинско учене и вещачка интелигенция. Со дипфейк лажно се прикажуваат поединци дека кажуваат или прават нещо, што никогаш не го направили. Илустративен е примерот со дипфейк видеото, според кој украинскиот председател Зеленски, наводно, ги повикува украинците да се предадат. Видеото беше лажно, многу обиколи светот и беше дел од пропагандната војна на Русија против Украина и нејзините сојузници. Дипфейк технологијата предизвикува загриженост во светот, особено поради потенцијалот за нејзина злоупотреба во ширењето на дезинформации и пропаганда.